Стартуваше пролетниот дел во првата одбојкарска лига во машка конкуренција со натпреварите од првото коло на плејофот и плејаутот. Освојувачот на Купот на Македонија, Штип Угода, со убедлива победа ја започна 2026 година, откако на домашен терен воопшто не виде мака и како на тренинг меч го декласира Сесушево со резултат од 3-0 во сетови. Уште во првиот сет беше јасно дека Штипјани лесно ќе го добијат тимот на Сушево, кога првиот сет заврши со 25-15 за тимот од градот под Исерот. Во секој нареден сет, актуелниот освојувач на Купот на Македонија, предводен од тренерот Кристијан Ристиски, беше убедлив. Во вториот сет, Штип Угода беше подобар со 25-14, а пак третиот сет заврши со висок резултат за Штипјани над Сушево со резултат од 25-13. Одбојкарите на Борец пак со 1-3 во сетови го добија Работнички во гости. Првиот сет го доби гостинот со 16-25, а во вториот беше подобар скопскиот тим со 25-20 за 1-1 во сетови. Следните два сетови им припаднаа на Борец со резултат од 15-25 и 20-25. Натпреварот меѓу актуелниот шампион Струмица и Универзитет во Тетово е одложен и ќе се игра во друг термин. Во плејаутот исто така беа одиграни два натпревари, а натпреварот Македонија Џио и Весна Пробиште беше одложен и ќе се одигра во нов термин. На останатите два меча беа забележани убедливи домашни победи. Лирија со 3-0 во сетови декласираше Јанта Волеј со 25-16, 25-14 и 25-18 во сетови. Победа со 3-0 во сетови низ доминација во трите сета славеше Шкендија над Скопје со 25-17 во првиот сет, убедливи 25-11 во вториот сет и 25-21 во третиот сет.